Кој му е најверен другар на Попај? Ајде, Попај, прашај си го нешто другар ти. Што да го прашам? Што да го прашам, мој другар ми е верен, појма немам. Кај си бе, легендо? Ај бе, на лајв си. На лајв си, брат. Не слушам од музиката ништо. Па изваги де. Од музиката не слушам. Ајде бе, не слушам. Зошто ме гнаваше така на TikTok? Помина, нема врска. Ама зошто ме гнаваше? Попај. И да ми не слушаш. Чека, брат, малце. Абе, не се нервирај, Попај, братчет ми е, брат. Ама да ме гнави, брат, на... Рече му на Попај, нека не вика многу, брат. Ма брат ме гнави на TikTok, ме гнави, немој така, брат. А што е сега проблемот со вас и со него? Назим, таа работа. Мислам со вас и со него. Ама, брат, слушај, брат, јас му пишам на Назим. Му кажа да го избриши видеото. Му кажа. Не, чекај, зошто бе ти стварно му караш на Аметче Фастаче на TikTok да го ебам во газо, да му она, да му тоа? Кој си ти, е, што се замислуваш ти? А? Добро, бе. Добро бе, Сонер, ти како секјурит, како го дозволуваш ова ти го прат тебе? Па не знам, не ми е јасно зошто, не знам јас. Е, па ете, нека ти биди јасно, свести се. И што да се свестам, ајде објасни, што да. Што се дешава, како тебе те карат вака? Па страмота, кај знам појма што се случува. Кажи, брат, што ми рече па и на TikTok. Готово. Нека ти се извини одма. Хајде, извини, ова може да ми се извиниш, ајде одма. Извини многу, брат. Како? Извини многу. Е, така речи, ќе се плашиш од мене. Од сега ќе се плашиш од мене. Ти кажеш ќе те најдам, ќе те газам. Да, знаеш што му направи јас на Амет? Не, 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 не. Него што ќе му направиш? А? Ако го најдеш, ако кара пак. Кога караш и готово, ќе те пикнам во базинто, ќе те пикнам, да знаеш. Јас не сум оно, Стегни се вака, срце. Браво. Оди. Се гледаме, имајте пријатна вечер. И со памет речи, имај ум во главата, шо. Пази, шо праиш, тија ќе ти ја пукнам руката.